Ние имаме редакција за емисиите на влашки јазик на Македонската телевизија. Се емитуваат на четвртиот програмски сервис и порано имавме три емисии неделно со тројца новинари, сега имаме 21 емисија неделно со тројца новинари. Проблем имаме и со техничкиот персонал, со камера, со студија, со режисери. Значи, факт е дека како права ни се дадени, она за што се бориме ние е да се реализираат во пракса. Порано емисиите на влашки јазик имаа гледачи, можевме да кажеме, од 2 милиона, затоа што одеа титлувани, преведувани, сега повеќе не се преведуваат, така што бројот на гледачите е многу помал. Зошто е важно тие емисии да се преведуваат? Ние имаме гледачи кои потекнуваат од мешан брак, кои не знаат влашки, не научиле од своите родители и од својата баба, да речеме, или дедо. Меѓутоа, сега во емисијата кажуваат дека за 2 години научиле влашки јазик со помош на учебникот што е напишан за изучување на јазикот и култура како изборен предмет на Филолошки факултет и гледајќи ја емисијата на влашки јазик.